Па добив значи улога да глумам во еден холивудски филм со Джеймс Динт, Мерлин Монро и Марлин Брандо. Значи ги видов моите слики, некако дошел во контакт со мене и ме исконтактира и јас нормално дека прифатив за тоа. Се запознале ли Мерлин Монро? Не, се уште не. Само на Facebook ми кажа дека се пишува. Да, да, деновиве, да, ќе се познавам. Дека сум прекрасна личност, дека многу има желба да ме запознае, нормално јас не е за.